Екстремните состојби со температури од околу минус 20 степени Целзиусови значително влијаат и врз здравјето на луѓето, но и врз насадите и културите. Агрометролозите нагласуваат дека студот кој оваа зима беше екстремен и долготраен, ги надминал долните граници на издржливост на културите. Кесенските посеви не се очекуваат штети, бидејќи снегот делува како покривка и ги заштитува од замрзнување. Сепак, загрежуваат проблемите кај виновата лоза и овошките, особено кај праските и кај сиите. Виновата лоза, може би таму ситуацијата е покритична од причини што се постигнаа веќе такви температури во овие региони, но па од друга страна, значи, нас ни следи во земјоделието како операција пролетното кроење на виновата лоза. Со пролетното кроење ќе видиме што е измрзнато, што е останато и така да ќе може во голем дел да се искоригираат сите овие работи. Додека кај овошките, реков, најмногу може да страдаат праските и кајсиите. И тоа би рекол, би се оградил на тоа да може да страдаат за од причини што имаат самите гранчиња, односно самите ластари се поосетливи, особено кај младите фиданки, односно кај младите насади. Така да овие постарите дрва, бидејќи сепак припремата на во есен за спуштање на соковите во кореновиот систем, се врши некако поинтензивно, додека кај младите имаме оставено повеќе сокови во самите растенија кои може да причинат штети, односно да настане измрзнување баш на тие сокови и практично со тоа се случува и самиот процес на измрзнување на овие делови. За периодот кој следува, особено за февруари, метеоролозите најавуваат претежно сончеви и суви периоди. Нивните температури се очекува да бидат во благ пораст.